Руската армија ја продолжува офанзивата за освојување на Донбас и веќе ја презеде контролата врз поголемиот дел од градот Северодонецк, откако сите мостови кои водат надвор од клучниот град на истокот беа уништени. Од генералштабот на украинската армија велат дека и покрај тоа што русите трпат поголеми загуби кај пешадијата, сепак благодарение на артилеријата и воените авиони напредуваат и постојано освојуваат се поголем дел од источниот дел на земјата. Првиот човек на регионот стравува дека Северодонецк можеби го чека истото сценарија како и Мариупол. Сите мостови се уништени така што денес, за жал, е невозможно нешто да се донесе во градот. Руските бунтовници пак велат дека украинските војници сега се заглавени во Северодонецк и немаат голем избор. Украинските војни единици кои се стационирани таму, остануваат таму за секогаш, имаат две опции. Или да го следат примерот на своите колеги и да се предадат, или да умрат. Немаат друга опција. Украинскиот претседател Володимир Зеленски пак вели дека жестоката битка за освојување на истокот на земјата ќе остане запаметена како една од најбруталните борби кои некогаш се случиле во Европа, за кој Украина плаќа застрашувачка цена. Цената на оваа битка за нас е многу висока. Тоа е само страшно и секојдневно го обрнуваме вниманието на нашите партнери на фактот дека само доволен број модерна артилерија за Украина ќе обезбеди нашата предност и конечно крај на руската тортура врз украинскиот Донбас. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг пак вели дека алијансата има за цел да ја зајакне позицијата на Киев на преговарачката маса, но напомена и дека секој мировен договор мора да вклучува и компромиси. Изјавата на првиот човек на НАТО доаѓа во период кога се погласни се најавите дека Украина наскоро може да се најде под притисок од Западот да постигне мировен договор со Русија.